Државата еден месец ќе менаџира и со приватните клиники, но се уште се утврдува колку болнички кревети, доктори, опрема ќе се стави на располагање за заразените со ковид и дали и како државата ќе ги обештети приватните болници. Жан Митрев веќе излезе со официјален став дека ја поддржува иницијативата и се става на располагање за борбата со пандемијата, но информира дека сите кревети се полни, а листата на чекање е долга. Од Систина на Орце Камчев пак ќе ја чекат официјалната понуда од министерот Филипча, пошто ќе се изјаснат. Свесни сме дека состојбата е тешка и со месеци наназад како во јавното здравство, така и кај нас. Имаме огромен притисок од пациенти. Нема слободен кревет и има листа на чекање која секојдневно се зголемува. Моментално 80 кревети се пополнети и имаме над 30 пациенти кои чекаат да добијат слободен кревет. Како се отпуштаат оздравените на дневно ниво? Така се пополнуваат сите кревети. Треба да се прецизираат многу детали, меѓу кои и тоа дали граѓаните кои ќе се лекуваат во приватни болници за време на кризната состојба ќе плаќаат како да добиле услуга во јавно здравствените установи или сепак ќе треба дел да покријат од собствен џеб. Треба да се утврди и дали и колкав ќе биде товарот што ќе падне врз фондот за здравство за користењето на приватните ресурси. Во моментов се утврдува што се е потребно за да се ублажи притисокот врз јавното здравство, а треба да се разговара и со менаџерите на приватните клиники. ЦУК треба да подготви целосен преглед на материјално-технички и човечки ресурси со кои располагаат приватните болници, а кои ќе бидат ставени во функција за лекување на ковид пациенти за одреден надоместок. Финансискиот надоместок е пропишан во Законот за управување со кризи, член 33, став 3. Законот предвидува можност правните лица и да се откажат од финансискиот надоместок. Во Законот за управување со кризи, пак во членот 33 кој го цитира Министерството, стои дека дневниот надоместок за користење на ресурсите изнесува до 30% од просечната месечна нето плата по работник, објавена од Државниот завод за статистика во месецот пред давањето на ресурсите. Или тоа се околу 8.000 денари дневно, но законското решение сепак остава простор за дополнително уредување на односите. Па така останува нејасно колкав ќе биде цехот, кој ќе го плати, кога пациент со COVID-19 ќе легне во приватен болнички кревет, каде услугата за 10-дневен третман достигнува и до 12.000 евра. За попладнево е најавена конечната информација од Министерството за здравство, а во соседна Грција, откако не се договорија, Министерството принудно презема две приватни клиники и наредните 15 денови ги стави комплетно во функција на државата врз основа на закон изгласан од Грчкиот парламент.